Електромузички бранови. Денес со Марија Танасова и Илија Ќосевски директно од, јас би рекол, можеби најмузичкиот град во Македонија и незалудно 37 години веќе продолжуваат да ја носат таа прекрасна музичка ризница на хитови благодарение на Макфест и од најмузичкиот град денес за вас во Телма токму со Илија и со Марија, сигурно ќе уживате во и следните звуци, како едно дебитирање неизино на макфестовската сцена. Некако се уште ги уживаме тие постфестивалски мигови, бидејќи последниот период, ако нешто правиме напор е тоа да ги донесеме сите и благодарение вам некако денес штип вистински звучи во Скопје на Телма телевизија. Добро ми дојдовте за прв пат во студио со Марија и комбинацијата со Марија и Илија. Добро ве најдовме. Благодариме што ме поканивте. Нам ни е драго и ако нешто знам дека е историја, дека и ти имаш една многу богата историја со Макфест. Па да. Ако се вратам, имаш и неколку победи со Ангели и демони. Да, со Зоран Илиев, Ангели и демони, да. Добро ме држи меморија. Да. Кога бев и јас, тогаш бев и уште малечук и само што влегував во тие води, да кажеме, едност немав некое големо искуство или некој голем багаж позади мене, тогаш почнав еднос да стварам и многу наеднаш ми почна таа моја композиторска кариера и така да, еве, после колку години? После 11 години. После 11 години, 11 години сакаш да ми кажеш мала епстененција за се вратиш како продуцент на имам Макфест, цело време имам некои постојано се знам песни на Макфестот, но еве после 11 години заедно со Марија. Со Марија. Супер. Честитки уште еднаш, ако нема да погрешам ако кажам дека ти го отвори и годинава 37-то издание на Макфест, велат дури за ветераните во музиката или независно во кој сектори да работите, кога нешто започнувате, нели да речеме, треморот е голем или да речеме, нели, таа трема е многу поголема од бидејќи треба од негде да се започне. А сето тоа, нели, фокусот да речеме спотлајтот е кај Марија во случајот и тоа, нели, е почеток на уште една успешна приказна. Не е лошо секогаш ја велам за некој нов музичар, како што ти тоа го правиш со започнување на една нова музичка приказна, да започнеш со можеби најголемата историја на македонската музика, тоа е фестивалското издание на Макфест. И градот каде што всушност си родом. Да. Често задоволство ми е што настапував на Макфест и што го отворив Макфест. Тремата беше голема, но сегаш позитивна. По патнаш дрепка се излекуваше оваа година, не знам како беше се во минатото, имаше некоја дрепка, да ви кажам, и јас не знам, но се изненадивме и можеби за неа и да беше добро што беше што и отвараше вечерта, пошто прв пат настапува. Не знаеме на натаму дали како ќе влијаат другите песни, ќе слуша, ќе подобро прва. Си ја завршува врска. Потоа за следните технички моменти така натаму што да се случи можеби на сцената на Макфест. Мала шега, меѓутоа, нели, да не заборавам дека и по твоето завршување средно, нели, се запишуваш на факултетот за музичка уметност, нешто што е случај да речеме и кај Марија. Ако не се лажам, основно средно завршуваш едно свое музичко едуцирање во својот свет и потоа продолжуваш, ако не се лажам, на Гоце Делчев во Штип, така? Да, ама студирам и на Славјански универзитет правни студии. Истовремено? Епа, да. Како тоа сето тоа го регулираш со времето? За Макфест имав малку Браво. проблем таму, но сепак многу сум им благодарна и ми беа голема поддршка. Браво. Постигнувам, ако се сака, се може. Браво. И добро е, мислам, буквално да се храни душата, што нешто апсолутно не е некако, не знам, вибрација. Кој одсека инаку си на факултет? На музичка академија. На музичка? Соло пење. Соло пење на Славјански? Правни науки. Правни науки. Океј, интересно. Адвокат што пее. Одлично. Како и да е дебитирање на Макфест, ќе имаме прилика ве сега да се потсетиме да и на твоите два, ако не се лажам, настапи, бидејќи нели се уште оди таа категорија да речеме на дебитирање и потоа се доколку нели се оствари таа убава симпатија кај голем дел од публиката. Не знам како беше годинава, успеав нешто да украда Марија Илија од пренесувањето на До година ќе ни бидете гост. Вистина? Со задоволство. Ако можеме и од таму да пренесеме нешто, па како? Мора да забележам дека годинава Макфест некако доби една убаво технолошки модернистичко рува, некоја да речем футуристичка нишка која што можеше да се бележи и во начинот на аранжманите, на интерпретацијата.
Меѓутоа, на момент ти рековме да, Ацо Шопов убаво некако се адаптираше со оваа цела техника. Убаво беше и пред се од моја, долгогодишна добро спомена ти дека сум веќе доста години на Макфест, можам слободно да кажам од 2007 година до ден денешен 15 години Баш е во ваша ДНК Макфест. Да. И јас пораснав во таа сала, инаку уште како што си прочитал за мене сум од средно не носат нас, имавме една традиција, не носат среднистите на генералните проби на Макфест. Исто така и оваа година, по моја иницијатива, го направив и јас тоа. Оваа година нашите ученици од Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов ги однесовме на Значи, еден генералните преседан од твоја страна. Браво. Да. И така таа љубов дојде до Макфест и така видите во Штипе музички град имаме основно музичко, средно музичко, факултет музички. Затоа реков, ако не најмузичкиот може би дел од Македонија. И ако ние немаме некоја желба према овој фестивал или љубов, како би нема да продолжи да обстојува и да функционира во, да речам, вибрацијата која што Макфест си носи. После 15 години осетив дека доста се посвети внимание на самите изведувачи, што е тоа доста добро за самите нив, бидејќи некои прв пат настапуваат, некои имаат и доста големо искуство на таа сцена, но имаат што да покажат, а и ги испочитуваа самите пејачи. Промоција, како да кажам, ја заборавивме веќе промоцијата последните неколку години, доколку сами не си ја направивме, можам да кажам од 2010 година. Јасно. Меѓутоа мислам дека релацијата годинава Макфест и медиумите беше прилично позитивна. Да речеме овај случај, бидејќи ние, да речем, по изминатиот месец, откако заврши 37-то издание на Макфест, вклучувајќи Сомари, имавме прилично доста голем број на дебитанти и на, да речеме... Нека живее македонската музика. Апсолутно. Може ли да живее некако да го заокружиме во издание? Ќе ти посакам да навистина ова твое дебитирање да продолжи во една многу убава твоја музичка револуција, па нека биде не само Макфест, нека се редат други работи во твоето музичко CV. Ова ќе биде некако претопување на приказната, ќе го видиме и спотот за крај, во една пијано верзија на твоето дебитирање со песната која што е и секако ќе ја поздравиме Весна Малинова за текстот. Таа знае како да донесе пред некој период ја слушав Капка под небото, велам само на Весна Малинова може да и текне Капка под небото да пише текст. Да, Весна Малинова ја поздравуваме и ние од сестрце. Голем поздрав и до Мартин Кангалов кој го изработи видеозаписот и сите поддржувачи на видеозаписот. Сето тоа ќе го донесеме и ќе го дозволиме да ужива публиката за крај на утринска на Телма. Уживајте си.